Dobro večer i dobrodošli u petočnoto izdanje magazin Večerva sa Slobodan Tomić. Znači, danas kad smo 12. april, što je 12. dana, je den od koja će rećam po 50. pat istorijski den, istorijski izbori, će ne bide ili nema da ne bide, i kako narod, i kako država, imam diskrecijevno pravo, kako jedan od 1.800.000 koga se glasači, koji treba da goda svoj glas za jedinata na Makedonija, povikuvam i zamolujem za razbiranje. Deka, ove izbori ne se floskoli počitovanje, ove ne se frazi, ovo je samo budenje, a to go pravam katadnevno u mojte i vašite emisije. Ogled, ako ovaj pat je utime работата, verujete mi, nema vraćanja nazad. Apokaliptično ili defetistički nekomu zvuči ne, pragmatično i vistinito, videći u ovije 33 godine našto biti suvenje kako samostalna država, nezavisna Republika Makedonija, pokažavme vo svijetu od koji sme, i što dadovme, a što dobijevme za vozvrat. Dadovme to što ne se dava, ne se prodava, a to je ime. Ime koje ne se naođa, ne se kupuva. Kako i gordosta, što spomno počitovana nas, počitovana ta Siljanovska. Gordosta ne se kupuva, ne se naračuva. Ta se sozdava i se podržuva i se čuva. Vidjeći, bez gordost, bez suštestvenosta naša, nije sme nula. No da ne bideme nuli, ako zastaneme jedan do ta nula, brojkata je golema, do beskonečnost. Kako? Ako izlezeme site, na 24. Ovo je povijek i do tije što ne miluvat da doađat vo interaktivni emisiji, magazini, efe, od ovo mesto povtorno, posebno je to pismeno obraćanje do golemata politička partija Socijaldemokratski sojuz, eve javno, upatom apel. Po koji pat ne znam. Opovikam gospodin od Vardarski, Milan Zečević, kao predstavitelj na republički od izbran štab na Socijaldemokratski sojuz, da poveli da ga isprati svojite kandidati i predsjedatel i svekako pratenički kandidati koji saka da ga osvojat po emisijata Glasat na narodot, Večerva sa Slobodan Tomić i drugi naši politički emisije. Толку за сега, по джинглот се враќаме у студиото, која ќе најам вечерашна тема. Останете со нас. После најава тебе, започнуваме со една интересна тема и содржина почитување, инспирирана по тих дадена од големите референтни институции во светот. А тоа е Кучата на Слободата, или потечно на Слободите, Freedom House, и најголемата банка во светот, Светската банка. Испрати абери, укажувања и факти дека државата Македонија е заробена држава, преплавена, удавена во криминал, корупција и хаос. Со еден збор, парафраза, на задување, корупција и хибриден режим. Ти ја третирам вечерашната емисија, тоест магазин, со почитуваните соговорници, магистер Владо Јоновски, поранешен воен разузнавач, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам за поканата. Чест и задоволство, и генерал Стојан Чангелов, претседател на Достоинство. Добро вечер и добро дојдовте, генерале. Добро вечер, благодарам за можноста. Задоволство ми што сум со двајца еминентни ликови во Македонија кои на практичен начин, ама не само теоретски, туку и практично, знаеле како да ја дефинираат слободата и одбраната на слободата и територијалниот интегритет, суверенитет на државата. Господо, ако ми дозволите, би започна со прилогот што го предложив, ова е магазин почитувани, а темата е едноставна, како што реков, и насловот на емисијата, на задување, корупција и хибриден режим, сопштен од Freedom House, Кучата на Слободата. Одиме. Македонија бележи на задување во владењето на правото и борбата против корупцијата, бележи на новиот извештај на Freedom House. Во него се навидува дека во државата влада е долготрајна корупција кај високи функционери, политизирано судство и институции кои не им служат на граѓаните. Со два поени помалку од лани или вкупно 46 од вкупно 100, Македонија останува хибриден режим во друштво на уште 10 држави. Една од авторите на најновиот извештај нации во транзит на Freedom House вели дека промената на кривичниот закон драстично ја влошила борбата со корупцијата и ја покажала политизираноста на судовите.
There were also a series of scandals in the judicial system this year, like with the State Judicial Council and its head. So all of this really painted a picture, I think, of the failure of judicial and anti-corruption bodies to serve citizens. I think there's a prevailing feeling in North Macedonia right now among Macedonian citizens that these institutions are working to serve not the entire population or the entire citizenry, but really a select. Рангирањето се базирани на скала од 1 до 7. Седмицата представува највисок степен на демократски прогрес. Кај Македонија демократијата назадувала. Оценката се намалила од 3,86 на 3,79. Рейтингот на корупцијата се намалил од 3,25 на 3 поради голем број наводи за корупција против високи функционери, како и поради измените во кривичниот законник со кои се намалија казните за корупција и доведоа до отпуштање на случаи против поранешни и сегашни владини функционери. Во Македонија има најголем пат во регионот после Србија. Во извештајот државите во транзиција во кои се вклучени 29 земји, се наведува дека регионот на Западен Балкан е одговорен за многу загрижувачки настани и дека регионалната безбедност е изговор за многу политички лидери да ги подкопаат демократските институции и да ги занемарат демократските норми. Господо, го слушнавме кој е ставот на куќата на слободата Freedom House. Е, веќе почнам со вас, господин Ивановски, вие сте автор на една интересна книга, ние говоревме, ние представиме хибридна војна за сцената. Е, кажа дека е хибриден режим во Македонија, ова во континуитет со војна. Кој е ваше пот? Во текот на најавата спомнавте и за мене и за мојот соговорник дека практично долги години од своите кариери ги посветивме на одбраната на државата и јас и мојот соговорник многу добро знаеме дека одбраната на државата е најтешка од невидлив непријател или од внатрешен непријател. Во случајот зошто го поврзувам тоа со хибридниот режим и хибридната војна. Како и што претходно разговаравме, хибридната војна е практично војна која се води под радарите кои би ја уфатиле и би ја детектирале како војна. Таа се води повеќе како грижа за државата, како помош на државата, ја нарекуваат цивилна војна, политичка војна, информацијска војна, нелинеарна војна и така натаму, но во секој случај сакаат да сокријат таа војна и да ја представат со ангелско лице наместо со вистинското ѓаволско лице. Зошто ова го поврзувам со состојбите кај нас? Бидејќи хибридниот режим делува против собствената држава, делува против собствениот народ на начин кој не е така представен, туку сите порази и неуспеси ги представува како победи. А цехот се разбира го плаќа народот, сите граѓани на државата. Апсолутно не сум изненаден од извештаите на Freedom House и од констатациите на Светска банка. Тоа секој од нас, кој и малку ги разбира работите, можеше слободно да го предвиди и всушност тоа е нашата реалност која живее. Ова е по трет пат, мислам, имам континуитет од куќата на слободата Freedom House, кој јасно и гласно патија порака дека овој режим е хибриден, значи режим кој не дефинира борба против криминал, корупција, значи неголемото зло на човештвото, тоа е криминалот, корупцијата, кој не може да се суспендира. Дали ова е јасна порака, господо генерале, вас, па можете вие да додадете, дека веќе во Македонија е запален црвениот аларм и дека треба народот малце да се преиспита во делот на своето одлучување? Па може би нема да ви се допадне, јас би рекол дека црвениот аларм беше од поодамна запален, уште од времето на режимот на Груевски, барем така ние го викавме. Излеговме на улица барајќи правда и мир, односно флоскулата нема правда, нема мир. Так. За жал, денес гледаме дека повторно од куќата на слободите, Freedom House, нашата држава е повторно рангирана како режим. Нешто што не ми изненадува со оглед на развод на настаните, но нешто кое што е навистина страшно за нас како држава, европска држава, како држава која што тежне е да стане модерна и развиена европска држава, покрај забелешките на она што ни се случува и новија дефиниција од Freedom House, покрај високото ниво на корупција,
мојот фокус овој пат е свртен кон новата власт, која што ќе биде предводена од лидерот на ВМРО-ДПМН Мицкоски и ВМРО-ДПМН, надевајќи се дека во иднина никој веќе нема да ги повтори грешките. И јас едноставно сметам дека државата мора да тргне напред, особено во делот на демократијата, во делот на човековите права или човековите правдени, кои што се опејани во многу наши убави македонски песни. Да, има едно подпрашање, че ми дозволите, нема да го суспендирам, да ме прашаме, нечи ве обвинува дека заминавте во партијата, во коалицијата на опозицијата. Од друга страна, добивте и подршка од актуелниот, односно, премиерот во заменување господинот Ковачевски, кој вели јас имам добро мислење за господинот Стојанче Ангелов со тоа што докажавте дека сте прагматичен на терен и се боревте, се докажавте во секој случај како се брани државата. Што вам ви представува како предизвик, бидејќи политичкиот амбиент, јас ќе кажам, се земам за право, политичките партии се само партии кои представуваат државата како политички субјект, секој има јасно и гласно дефинирана национална стратегија. Дали беше предизвик тоа што бевте изневерени, очекувањата ваши беа да ги заштитите правата на учесниците во 2001, за кои се залагате како политичка партија, и не го добивте тоа ветување, и затоа се сменивте, се тргнате во ВМРО-ДПМН, кај што очекувате да се реализира се тоа? Ќе кажам дека овој проблем е трослоен, односно има три димензии. Првиот се македонските бранители. Ние како достоинство не менуваме страна, туку секој сме на страната на македонските бранители, кои што се бореа во 2001 година, кои што краварија или беа подготвени да загинат, некои за жал загинаа, некои е вечна славата, и нивните семејства до ден денес, значи 23 години после војната, се уште се соочуваат со абсурдни проблеми. Тоа е првиот момент кој што секогаш го истакнувам. Вториот момент е професионалниот. Во професионалниот дел, како директор на ЦУК, јас имав силна подршка од владата и тоа го нагласувам. Имав целосно одврзани раце и покажав дека вешто можам да ја предводам оваа чувствителна институција. Што не било пример со претходните ваши колеги, да бидам искрен? Токму така, тука ќе се согласам со вас. Нема што да криеме, збориме како што е. Се тореше многу пари, меѓутоа на дело видовме колку која територија македонска било пожарана и какви се реперкусиите? Третата димензија е политичката димензија, каде што исто така дојде до разидување помеѓу нас и СДСМ. Иако би рекол, прво би кажал дека од самиот старт, кога ние влеговме во коалиција со СДСМ, би рекол по предлог на Јупчо Ѓургевски, свесен дека во тој период ние како коалиција Обединети за Македонија, односно уште предходно, Љупчо, Љуби, јас, иако Љуби во тој период беше во затвор, пробавме, не успеавме. Кога влеговме со СДСМ, тие нас не прифатија како различни од нив. Тука исто така би кажал неколку пофални зборови. Во сите мои јавни настапи, јас во еден дел околу стратешките определи, особено во односите со Бугарија, бев многу критичен. Во делот на бранителите бев критичен. Значи, јас во суштина ја критикува владата во која што припаѓа, владата во која што бев директор. Но сите овие работи за кои што вие вечера сакате да зборуваме, како што е човековите права и слободи, демократијата, корупцијата, криминалот со Бугарија, но пред себе, мене лично би кажал, проблемот кој што го прави дуј, односно дуизацијата, јас би рекол и албанизацијата, трупањето на кадри кои што не само што не се необходни, туку воопшто нема потреба од нив, само затоа што се албанци во некои институции, кои што потоа ја, би рекол, кочат или отежнуват работата на институциите, оној криминал и корупција за кој што можевме да слушнеме многу обвинувања, обвинување од опозицијата, а ниту едно обвинување од јавен обвинител. Не се сеќава, може би имало обвинувања, но нема ниту една пресуда против некој од челниците на ДУИ. А се наслушавме еден куп коруптивни афери и друг вид на криминали. Невозможно е опозицијата да излегува со толку чести обвинувања, а врвот на ДУИ да е едноставно да е невин. Колку и да сакам да го почитувам правилото на презумција на невиност, сепак сметам дека со една објективна, непристрасна истрага може да се открие тежок криминал и се надевам дека новата влада, во согласно со најавите на председателот на ВМРО-ДПМН Мицкоски и еден председател на следната македонска влада,
дека сериозно ќе се зафатат со овој проблем и нема доста над празни зборови како што се случи со оваа влада, затоа што ние имавме многу поголеми очекувања. За жал излезе дека некои луѓе или не биле виновни онолку колку што ние мислевме, некои воопшто не биле виновни затоа што нема пресуди, нити по 7 години од промената на власт. Да. Господин Јонски, господинот Стојанчо најави и спомна за едни девијантни појави кои се еве регистрирани во Куќата на слободата и во извештаите на Европска тујна и на Американскиот Стејт Департмент, дека евидентно имаме епидемија од криминал. Апропо тоа, епидемија во криминал, јам и за изборите во пресателските, каде што беа обвинети актуелната власт и незиниот представник, господин Стево Пендаровски, дека има тука нешто што е сомнително околу финансирањето на кампањата на господин Стево Пендаровски. Дали би дозволили, потоа ќе ми дадете одговор, со прилогот одиме, за и околу сомнежите за кеш од израелскиот фондатор. Одиме со прилогот исто во рамките на ТВ Избор, ве молам. Сериозни сомнежи за кеш на рака и испумпување државни пари за финансирање на партиска кампања, а лидерот на СДСМ тврди дека се било чисто и ќе се видело во конечните финансиски извештаи. Димитар Ковачевски се заплетка во одговорот на прашањето на Алфа. Дали го ангажирал израелскиот пиар гуру Асаф Ејсин? Вели дека имал средби со повеќе агенции и продукции и од Македонија и од странство, но дека наводно се уште немало одлука кој ќе им ја води кампањата за парламентарните избори, иако таа треба да почне за една недела. Ако ова е точно, се поставува прашањето. Каква е таа партија што нема изборна стратегија, подготвена месеци однапред? Без разлика дали се тоа консултантски кучи и продукциски кучи од Македонија или од странство, согласно закон, тие ќе бидат регулирани со договори и поднесени во финансиските извештаи на партијата, кои што подлежат на ревизија. Така да, во овој момент, тоа можам да ви одговорам, а откако ќе заврши се, со договорите ќе биде јасно кој работел, што работел, колку тоа чинело и што сработел на крајот на денот. Од друга страна, од кабинетот на председателот Пендаровски признаа дека тој имал средби со израелецот и дека тој е ангажиран како консултант од страна на социјалдемократите. Во однос на лицето за кое прашувате, председателот Пендаровски и соработниците го имаат сретнато во својство на консултант на социјалдемократскиот сојуз на Македонија на средба која ја имаше организирано таа политичка партија, која и формално му ја има дадено поддршката на председателот Пендаровски за предстојните избори. Асаф Ејсин бил кај него, па тој го препратил кај оние кои го поддржувале. Асаф бил кај мене, како многу други кои се нудат во очи на кампањата да ја работат кампањата, од пиар аспект, ја даде својата понуда и јас единствено што направив е го упатив на оние кои ме поддржуваат и кои ќе ја платјаат таа кампања утре. И додека скандалот добива се поголеми размери, а предмет има и во обвинителството, Антикорупцијската комисија уште се мисли дали да постапува. Во постапка сме на обезбедување на информации по татоци во врска со ова доста актуелно прашање. Се надевам дека во текот на следнава работна недела по обезбедување на сите документации кои што ќе овозможат, односно ќе утврдиме дали има сомневање за постоење на нерегуларности, ќе пристапиме кон следна фаза отварање на предмет. Благодарам. Опозицијата подолго време предупредува дека Асаф Ејсин е ангажиран на црно и прашува дали се плаќа со испумпани пари од државните електрани преку сомнителни тендери. Пред се со Марковски компани, фирма во собственост на белорускиот почесен конзул, која важи за исклучително блиска до СДСМ. Ако израелецот работи на црно и е плаќан со државни провизии под маса, тоа секако нема да се види во финансиските извештаи за кои зборува Димитар Ковачевски. Како што кажав, ќе нескоро се повторам, значи во нашиот магазин ги илустрираме прилозите на медиумите во кои има пораки, ние за тоа вечерва ќе коментираме заедно со вас, моите соговорници. Господин Јовановски, еве, слушнавме каква е диагнозата околу финансирањето на изборните кампањи. Друга ситуација, продаваме честност, искреност, патриотизам. Каде е, зошто таква хипокризија? Доколку дозволите, за гледачите би објаснил дека
класификацијата како хибриден режим од страна на надлежните институции, доаѓа поради тоа што се мисли на режим, односно влада, која владее со малку легални средства и многу нелегални средства. Тоа значи популаризација, тоа значи партизација на државата, тоа значи висок степен на застапеност на корупција, криминал, насилство од владата кон народот и така натаму. Иначе, терминот хибрид значи дека се зборува за некаква комбинација или мешавина од нешто. И во овој контекст, хибриден режим значи режим кој владее со употреба на различни средства, легални. Да лавери со еден збор. Да, може народно така да го да се каже. Меѓутоа, да лаверата ова што се стана со околу кампањата на господин Пендаровски, што обвинуваат опозиционите партии, дали држи вода, пие вода, или е тоа само клевета која, еве, не можеме да му наштетиме на Пендаровски, че го обвиниме дека бил корумпиран? Ево, би започнал, соговорникот го спомна владењето на Груевски, така да кажеме. Сите параметри со денешнава состојба во државата го покажуваат следно. Во времето на Груевски индексот за перцепција на криминалот и корупцијата во државата беше далеку подобар отколку што е сега. Тој индекс го издава Европската комисија. И Freedom House не издаде дека е хибриден режим. Да, да. Значи, економскиот раст беше далеку поголем, надежта кај граѓаните беше поголема и така. Дали била заробена држава, како што милуваат власта да нарече владењето на Груевски? Многу е тешко да се оцени, да се донесе една таква... Дефинира? Да се дефинира, да се донесе таков заклучок. Не дека немало криминал, корупција и така натаму, тоа не можеме да го негираме никако. Меѓутоа, само велам од официјалните факти, споредби со сегашната состојба, во однос на стандардот на живењето на граѓаните, во однос на иселувањето на граѓаните, во однос на безнадежноста, очајот и така натаму, во споредба со тоа време се состојбите сега во денешно време далеку полоши. Шарената револуција, практично, да, кај поголемиот дел на граѓани, учесници во истата, веројатно постоеше чувството дека се борат за правда, за мир и така натаму. Тие се и најразочарениот дел од обштеството кое учествуваше во таа шарена револуција, бидејќи времето покажа дека всушност таа била само борба за превземање на власт. Сума сумарум, ако тогаш имало некои лоши параметри, како што каже соговорникот Владо, наместо тие параметри да се подобрат од оно што можеме да го видиме од релевантни меѓународни институции, некои параметри станаа полоши, што е сосема спротивно на флоскулата «нема правда, нема мир». Да. Му реплицирате, како што можем да разбереме господинот Стојанч, генерал Стојанч Ангелов, но дадете ми оценка за ова конкретна ситуација кај што имаме сомнеш за криминал, за корупција. Го спомнавме во предходната емисија компанија Марковски, која исправа, како што спореа соговорниците и прилозите, тоа се милионски суми од Регбитола на заминување, на бегање, како што кај опозицијата, околу 200 милиони евра, тоа не е малко. И ова конкретна ситуација и секоја друга конкретна ситуација е всушност резултат на континуитетот на криминалното владење на оваа влада. Ништо не може да се случи одеднаш и ништо не може да се случи од никаде, сега и веднаш. Од самиот почеток, оваа влада настапи на сцена со насилство, со криминално однесување, разрешување на одредени ситуации и така натаму, и продолжи со тоа што постана нивна главна карактеристика во досегашното владење. Еве, само на брзина, иако бескрајна листата, ево, ке споменам, нас во државата ни гореа живи луѓе во автобуси, ни гореа живи луѓе во ковид болници, ни
имаме околу 500.000 луѓе кои живеат на прагот на сиромаштијата, од кои 100 или 200.000 од нив се во екстремна сиромаштија. Имаме скандал на онкологија, најлоши резултати во светот, односно во Европа, имавме во врска со борбата против ковидот и така натаму. Сето 14 тоа... загинал во собакејка, да. Во автобус, не исправи. Да. До крај избори универзалната сала. И на крајето сега. Од таков почеток не може да се стигне до нешто поинако. И сега да не ги спомнувам тука колосалните неуспеси, криминалното продавање на името на државата, губењето на дипломатските битки на секој чекор. Јас не се сеќавам на ниту една, ниту дипломатска, ниту било каква победа на оваа влада. Дури и во спортот не победуваме од кога е оваа влада начело на државата. Значи, од таква поставеност едноставно не може да се постигне ништо. Во смисол, ако посеете пшеница, не можете да очекувате да изникне, не знам, патлижан. Така, отприлика, така би го опишало ова нивно владење. Конкретниот настан кој го споменувате, апсолутно не ме изненадува, дека е тоа све што ние гледаме од криминалот кој се случува секој дневно и секој момент, е тоа само врвот од сантата мраз која е многу, многу длабока и која, ако не ја решиме, и народот, и државата ќе однесе во бездна. Друг да. Пат нема. Господин Гелов, председател сте на партија Достоинство, во секој случај, како политичар, ве прашувам, како го коментирате се тоа што опозицијата, во која сте вие дел партиципиент, се сепак милионски суми во прашање? Еден добар дел од случаевите каде што гинеа луѓе, изгорената модуларна болница, изгорениот автобус, автобусот кој што се преврати изета од пат и во него загинаа 14 луѓе. Значи, зборуваме за загуба на човечки животи, се претежно на фирми од Западна Македонија, да не звучи грубо, албански фирми, од наши домашни македонски албанци, и оди во насока дека непочитувањето на законите, на правилата, на прописите, може да ги одведе луѓето во смрт, и тоа во смрт со страшни маки, така што во тој дел нема што да додадам. На вистина, факт е дека се случија многу несакани работи. Од друга страна, овие обвинувања кои што ги слушаме и од господинот Владо, но и од опозицијата, се страшни и сериозни. Се работи за огромен криминал, но вака и ние зборувавме кога бевме во опозиција, потоа не докажавме многу работи. Би рекол, на крај заврши Гордана Јанкуловска во затвор за Мерседес кој што го утепа од возење, што е абсурд. Затоа се надевам дека владата кој што... Дали неказнивоста, неказнивоста допре толку, значи се развила, да луѓето слободно си крадат? Не може кој збор да употребам за крадењето, нема поубава некој друг епитет да му дадем? Знаете дека порано една личност имаше која што така слободно се крадеше. Сега претпоставувам дека има неколку личности од кои што најголемиот дел се од редовите на ДУИ и се надевам дека наредната влада ќе успее да го уреди целиот тој правосуден систем, почнувајќи со јавното обвинителство кое што би требало да биде максимално професионално и дека сите овие обвинувања ќе резултираат со правосудни судски пресуди. Искрено верувам во тоа, бидејќи ако ние сега не пресечеме, Македонија веќе нема многу време за губење. Состојбата во државата е навистина алармантна. И пак ќе кажам, истото оно кое што ние го зборувавме за време додека бевме во опозиција и се боревме против Груевски. Сега можеме да кажам дека силувањето, наместо да го спречим или намалиме, стана уште поголемо. Многу работи за кои што ние обвинувавме владата на Груевски, сега стана уште полоши. Со тоа што јас пред се ги детектирам овде ДУИ како проблем, кои што прават огромна штета на државата, при тоа не сите луѓе од ДУИ. Зборам за дел од луѓето во врвот на ДУИ, а таа нивна криминална и штетна политика се одразува крајно негативно не само врз македонците, туку и врз добар дел од албанците. Да. Ти ми дозволите, да ви благодарам, господин Ангелов, спомнате за и околу
партиципацијата на политичките субјекти и елити во политичкиот амбиент и во СДСМ и ДУИ. Има луѓе кои се навистина чесни, има луѓе кои се професионални, меѓутоа не се на вистинските позиции, бидејќи нивниот племенски старешен лидер, како да речам, он си ги поставува луѓето кои, според оценката на експертите и народна констатација, тие кои му се чесни и верни, кои ќе му ја завршат таа зацртана цел. А сето тоа резултира со низок раст. А низок раст го спомна Светската банка. Токму истиот ден кога Куќата на слободата, на слободите соопштија негативна оценка за Македонија. Еве, предлагам да одиме се уште еден прилог за и околу Светската банка и како Светската банка огледа развојот на економскиот развој на Македонија. Одиме. Македонија се закотви на дното од земите во регионот. Со раст од 1% во 2023 година е позади петте земји во Западен Балкан, а на дното според проекциите ќе бидеме и годинава со раст од 2,5%. Пред нас е Босна и Херцеговина, Србија, Косово, Албанија и Црна Гора. Од Светска банка укажуваат и на високиот дефицит кој во Македонија е најголем и изнесува 5,2% од бруто домашниот производ за 2023 година. А минато годишниот раст се должи на нереализиран извоз и мали залихи кај компаниите. Исто и на помалата потрошувачка заради високите цени. Од банката посочуваат дека треба да има структурни мерки, а не замрзнување на цени кои во суштина не ја решаваат инфлацијата. Гледано индивидуално по земји, растот позитивно изненади во Србија и Црна Гора, како што зборуваше Сања на почетокот, а во останатите земји од регионот беше понизок од очекувањата. Во Северна Македонија растот забави од 2,2% во 2022 година на 1% во 2023, што исто така се должи и на забавување на потрошувачката заради високите цени. Инфлацијата се проектира на 3%, но се уште се гледаат ризици, а еден од нив е изголемувањето на платите повеќе од што расте продуктивноста. Светска банка апелира да се работи на домашното производство за да се намали увозот. Многу се подпираме на земјоделството како извор на раст, извор на вработување. Сепак сте доста голем и увозник на прехранбени производи, особено зеленчуци. А предходно сте биле извозници на зеленчук. Ако се навратиме на овие структурни причини, треба да се запрашаме зошто се подпираме на увозна храна кога имаме компаративна предност оваа храна да се произведува тука. Економскиот раст бил забавен во сите земји од Западен Балкан, а најмногу кај државите кои се трговски врзани со земјите од Западна Европа. Пооптимистички се очекувањата за 2025 година, кога бројките би се вратиле на ниво пред ковид кризата. Препорака за сите власти остануваат структурните реформи. Господо, појака слаканица од ова нема. Ако ми дозволите, сепак ова е преседник на Светската банка во Македонија, која кажа дека ние сме, како што поранеше еден мој пријател амбасадор од Јапонија, ми бил соговорник на едно од другите телевизии, вели, господин Томич, вие сте аграрна земјоделска држава, не произведувате компјутери, радувате се, имате можност за органска храна. Како што спомна представничката на Светската банка, значи, наместо да увозуваме, да внесуваме земјоделски производи од странство и тоа сомнително, не знаеме по какви услови, ние, место да произведуваме, не увезуваме. Што е пак парадокс, што е свесно за суништи аграрот. Од друга ситуација, јасно ако кажува овие сите индикатори дека Македонија иде во дефинитивно во амбис. Апропо сите негативни случувања, како би ги доживувате прво како интелектуалци, како семејства, а после тоа и како политички представници, вие сте експерта, вие сте политички представник на вашата партија. Еве, дайте ми оценка што е уште една шлаканица на Светската банка, нема никаков раст, а тоа резултира со големи број на криминални дејања, коруптивни, да не се повтори. Јас прво би рекол дека криминалците не можат да се окарактеризираат според националната припадност. Тие не се ни албанци, нито македонци, тие се едноставно криминалци и исклучиво се заинтересирани за профит, остварување на огромни профити. На
својата таква заинтересираност само даваат наратив дека се заштитници на албанските интереси или дека го бетонирале македонскиот национален идентитет и така натаму. Всушност, апсолутно за тоа не им е гајле, тие се здружени и не плячкосуваат нас, обичните граѓани. Без разлика дали се албанци, дали се од Дуи или се македонци и така натаму, тие се хоштаплери, криминалци кои се во состојба да крадат и од собствениот брат и од собствените родители, само за да ги задоволат своите лични апетити. Бескрајни апетити. Еве, низок раст, немаме производство, немаме инвестиции, немаме никаков зголемување. Не можеме, не е возможно да имаме, затоа што коруптивен систем, каков што е нашиот, не донесува на позиции стручни, компетентни луѓе. Тој носи на позиции само луѓе кои ќе бидат добра партиски поддршка за стварање на профит. Партиски и ништо повеќе. Од прилика може да се каже дека веќе и партиите ни заличуваат на криминални здруженија кои се борат за освојување на власта поради освојување на власта, а не поради тоа што би требало да биде... Бизнес на проценти, за проценти што вели кандидатот на СДСМ. Ова е многу тешко винување. Мене партијата која што коалиција припаѓа, мене ми изгледа како таква. ВМРО ДПМН со сегашното раководство, мене не ми изгледа како криминално здружение. Бевте малку престрог во оценката. Тука не се согласа со вас. Сепак има еден куп честни луѓе кои што се трудат да направат нешто со нашата татковина Македонија. Исто ќе кажем и во СДСМ, има куп честни луѓе. Може ли некои од оние кои што одлучуваат, кои што се на клучни позиции, се криминогени и спаѓаат во на дефиниција која што кажавте, но за жал генерално представата, перцепцијата кај дел од граѓаните токму ова, дека со партиите владеат луѓе кои што гледат да украдат колку можат повеќе. Верувате дека има многу честни луѓе, јас верувам во сегашното раководство, зборам во најтешното раководство на коалиционниот партнер, како и во некој од помалите коалиционни партнери на коалицијата, предводена од ВМРО ДПМН. Оптимисум дека ако ние направиме едно здраво, јавно обвинителство, кое што ќе има одврзани раце да го гони криминалот, без разлика при тоа некој што направил криминал, дали припаѓа на власта или на опозицијата, тогаш државата ќе направи крупен исчек од напад. Имате интересна потик да, за подпрашање. Еве, се појави политичка партија Знам за наша Македонија, предводена од господин Максим Димитриевски, кој влева и испрача некој надеж до граѓаните дека е подготвен заедно како опозиционери со опозицијската партија ВМРО и низината коалиција да направат промени и да се борат за Гордан, мислам, чест Македонија да се врати на македонскиот народ породи државјанство. Тоа значи луѓе кои си ја сакат Македонија и ја имат како единствена можност за живење. Што мислите за господин Максим Димитриевски и неговите заложби за промена на овој политички амбиент и носење на позитивни вредности конечно Македонија? Па Максим е мој пријател, како што имам и многу други пријатели во СДСМ или кои што потекнуваат од СДСМ, како што имам многу пријатели во ВМРО ДПМН и во сите останати политички субјекти. Но Максим покажува малку поголема одлучност и поголема храброст по промената на власта во 2007, кога беше формирана влада од СДСМ. Јас очекував 2017, лапсус. Јас очекував дека Максим ќе биде на некои од клучните позиции, но тој заврши на не така ниска позиција како градоначалник на Куманово, но верувам дека во извршната власт можеше да направи многу повеќе. Јас во него го гледав следниот министер за одбрана, а потоа еве сведоци сме дека се обидоа да го отстранат и од таа позиција градоначалник на Куманово. Па има втора пријава, кривична пријава во на тоа е една политичка хајка. Тоа е многу некоректно, дури и колко да колку е коректно да политичко коректно. Многу некоректно, ако навистина постојат реални сумнения, може да почекат за 2-3 недели, нема да избега каде ќе отиде. Се сомневам во сите тие, мислам дека е една обична политичка хајка, но Максо покажа многу голема отпорност, многу голема цврстина и повлече доста луѓе од СДСМ и сметам дека во овој момент се уште е подценет од страна на СДСМ,
Но Максим може да направи голем проблем на СДСМ, бидејќи тој не е никаква закана за ВМРО-ДПМН. Не верувам дека постои ВМРОвец, особено би рекол од јадрото на ВМРО, кој што би гласал за, знам, за Максим Димитриевски. Но лично знам многу членови, симпатизери и поддржувачи на СДСМ, кои што овој пат разочарани и револтирани на оно што го направи власта предводена од СДСМ и ДУИ, кои што сега ќе дадат поддршката на знам. Така што Максим до последниот момент ќе биде една голема непозната. Ако СДСМ нема некој скриен аз во ракавот, Максим ќе однесе сериозен број на гласови. Директно од СДСМ во политиката знаете дека 1+1 не е еднакво на 2, туку може да биде понекош и повеќе. Че си знам за право, ако ми дозволите, со оглед дека пред да реализираме вечерашната емисија, имав еден брифинг да, со еден представник на токму нова политичка партија, со која еве јас јавно кажувам по втор пат ги повикувам представниците на Социјалдемократскиот сојуз да учествуваат во овие наши дебати, апропо најавените и парламентарни избори, еве сега и председателски, со оглед дека плодна е, корисна е кој имаме дебата различни видувања. Меѓутоа, верувајте ми, почитувани гледачи и вие, мои почитувани и драги гости, велат Слободане, господин Томич, верувајте или не, голем број членови на Социјалдемократскиот сојуз, кои се странети на страна, не ја прифаќаат политиката на Ковачевски и на актуелното раководство. Тие се главните каритиди носители на негативната енергија. Но, еве да видиме, ако ми дозволите, апропо председателската кампања, која не ми личи, не ми личи на председателска кампања, особено од джентлмен кој навредува опонент, а беа заедно на предходните председателски избори, тоа господинот Стево Пендаровски, атак врз господината професор доктор Гордана Силјановска Давкова. Одиме со овој прилог. Неговата кандидатка за председател на Македонија не си ја знае земјата. Да не ве враќам на некој сцени од пред 5 години. Цело време, да, цело време се трудам да бидам коректен во тој дел, меѓутоа која незиниот партиски лидер мене ме обвинува дека ја не си ја знам мојата држава при овие факти кои ви ги сообштувам, ја ми препорачувам нему да набави GPS за неговата кандидатка. Навреди на старосна основа, полова припадност или само ниски и дискредитирачки навреди од актуелниот председател Пендаровски кон претендентката за неговата фотеља Силјановска. Кој кого носел за рака? Дали таа била во втор план во нејзината кампања и потребата за неа да биде набавен уред за ориентација во просторот се само дел од реториките на кандидатот на СДСМ Пендаровски, кој се ласнотија и насмепка на лицето ги презентира на неговите средби со граѓани. Делот аналитичарите велат дека ваквите ниски удари се резултат на безидејноста на кандидатот на СРСМ, кој наместо да нуди програма, сака да го омаловажи неговиот главен противкандидат. Оти нема што затоа, се фаќа на своевидни дискредитации на старосна основа. По мене на вистина не ме јасен ова ниско ниво на водење на кампања од страна на актуелниот председател Стево Пендаровски. Мислам дека си го и самиот намалува и нивото и кредибилитетот со своите изјави. Прво е неконзистентен во изјавите за многу аспекти и околу предлозите кои беа нели за промена на уставот и се и околу неговиот главен против кандидат Гордана Силјановска Давкова. Целото е сексизам, тоа подценување и по полова основа и по старосна основа, па нели изјавата за некаков си GPS за да го најделе. Целиот тој хумор кој пробува да пласира, а е прилично неиздржан, мислам дека ќе му се удри од глава. Според познавачите, со ваквото опасно прибегување кон ејџистички и мизогински јазик, се чини дека Пендаровски поставува опасен преседан за третманот на жените и постарите лица во јавниот живот, зајакнувајќи ги штетните стереотипи и дискриминацијата. Исто така, ваквото однесување не само што го подкопува достоинството на оваа група на граѓани, туку и ги подкопува принципите на инклузивност и еднаквост вградени во македонскиот устав. Ристовски вели, наместо Пендаровски, да се фокусира што може да направи ако добие втор мандат, што според анкетите речиси невозможно, и како да се искупи пред гласачите, тој напаѓа под појасот и тоа политички скапо ќе очини. Пендаровски место да работи на своите недоследности и лоши одлуки кои ги носеше во задните 5 години, а тоа е што помалку или повеќе аминува се, освен законот за кладилници, обложавалници и игри на среќа, дека ќе му се удри од глава.
Инаку Пендаровски, на секој негов митинг, средба со граѓани, наместо да ја промовира својата програма и да каже што тој направил во последните 5 години за Македонија, тој акцент става на неговата против кандидатка Силјановска и лидерот на ВМРО-ДПМН Мицковски. Да, си земам за право да малце дадам едно објаснување со оглед дека господин Пендаровски и кој што гледате госпоѓата Силјановска, не дека ние само не ги пуштаме во емисијата, со оглед дека тука е навистина еден хардкор, да речем, во секој случај голема битка и се фаворити во секој случај. Од друга страна, не значи да се дискредитираат и се тргат другите кандидати, сите си имаат своја приказна и тежина, да бидам искрен во секој случај. Тоа се еминентни политичари. Но, еве, да говориме за тој начин на дискредитација од страна господин Пендаровски кон госпоѓа Силјановска, дали држи господин Ивановски ваков начин на артикулација? Политичката наука, односно политичкиот маркетинг, вели дека изборната кампања започнува од првиот ден од кога сте ги освоиле изборите. Господинот Пендаровски изборите ги освои пред 5 години и пред 5 години започна неговата кампања за следен реизбор. Во ситуација во која предходните 5 години нема што да понуди, односно тоа што има да го понуди е навистина катастрофално. Јас тука го вбројувам поддршката на преспанскиот договор, поддршката на бугарскиот договор, поддршката на све она што се случуваше во државата, при што да не се повторуваме, иселувањето продолжи, немаме уште ни една релевантна институција која би кажала во колка степен е тоа иселување, немаме евиденција, економскиот раст кој вие го спомнавте, довербата во судството и така натаму. Председателот сите овие години немаше механизми, ниту покажа волја, можности да нешто тие состојби продолжи. Целиот тој негов багаж е сега во оваа изборна кампања. Колку што гледаме е лош, нема што да понуди од предходниот период на негово владење. Зошто е бит, посегнува зашто кон... е присутна нервозата, начинот на артикулирање? Сепак е тоа невкусно за другата страна на гласачот. Да, меѓутоа... Спин докторите како реагираат? Дали има добри консултанти? Сепак или го ставиле да изгори и го пуштат низ вода со самовците? Не, мислам дека едноставно немаат аргументи со кои би го вооружиле. Ние, војниците, би рекле, ти можеш да имаш не знам колку мојкно оружје, ако немаш муниција, тоа оружје е мртво. Значи, да имаше било какви успеси, било какви позитивни поместувања во неговиот досегашен период на председателствување, ќе беше добра муниција за која би се искористила во овие избори. Немајќи го сето тоа, не веруваме веќе на приказните, нели, дека кој ќе го смени името, па душата ќе му ја извадиме и така натаму, све е тоа паднато во вода. Едноставно, нема никакви аргументи и посегнува по лични дискредитации, некултурни, невкусни, непотребни, би рекол, и така натаму. Господин генерале, што ќе додадете вие на се тоа? Дали ваква кампања носи позитивни резултати и вредности, која се дискредитира опонентот со ептен невкусни пораки? Тоа е ваше мислење за двата кандидати, председателски кандидати, односно и за да останатите седом, особено за двата најмокни политички. Значи, врз актуелниот Стео Пендаровски, уште помокната професорката Гордана, стојат цели тимови, пиар тимови. Немојте да мислите дека тој тоа случајно го кажал, мислам на Стево. Но јас не оправдувам такви навреди и напади, особено врз една возрастна госпоја, професорка, која што се докажала, која што треба да ни биде пример. Господин Стево Пендаровски, професор, доктор, исто така, да, малку сум изненаден од овој вокабулар, бидејќи е атипично за него да навредува. Значи, не оправдувам таков тип на кампања, но верувајте дека има цели тимови. Нели спомнавте во предходниот прилог еден човек од Израел,
кој што е дојден овде да помага во кампањата. Тоа за дебели, дебели пари. Дали така го, значи, го инструкција, дали такви му дадат? Најверојатно некој проценил во овој момент дека тоа може да донесе одредени поени, но би сакал да укажам на еден друг момент. Вие во два наврати спомнавте дека представници од власта не сака да дојдат во вашата емисија. Не го чувствувам како хендикеп, како нивна... За воја на вистината, на некој од националните телевизии има добри дебати, би рекол, ТВ дуели помеѓу представници на власта и опозицијата. Најверојатно се работи за подценување на телевизијата, што е многу погрешен пристап. За мене секој медиум, вклучително и вашиот Сенет медиум, оваа телевизија е навистина почитувана и секое вакво гостување е можност пред вашите гледачи, колку и да се, дали се неколку илјади, може би десетици илјади. Горе, да ве прекинам и кажам, јас си зимам за право, како што седам со вас двајца почитувани гости, јас седев со пет американски државни секретари. Го знам тоа. Значи, сепак референцата моја е голема. Не вашата, зборам за телевизија. Но телевизијата е една единствена која е вистинска телевизија, ја кажува, ние не, обланда не зборуваме, зборуваме како што е фактичката ситуација. А еве, само ако ми дозволите, имам точна информација дека телевизија Телма, си сезам за право, ги покани да организираат дебата. Одбил господинот Стево Пендаровски, Бујар Османи, и господа Таравари рече за минуло странство. Значи, изворна информација, што си ја зимам за право емисија, телевизијата да ја спомнам, значи, бегат од вистинско представување на кандидатите, од да си да слушам. Сакам да се придружам и јас на вашата покана, и јас упатувам порака, повик до моите поранешни политички соработници, да се охрабрат и да дојдат да гостуваат во вашата емисија, да ги соочат своите... Господијата Дорис пак ни била гостинка, што е и господијата Розалија и Белот, значи та се први дами през политичари во Европската Унија. Значи, тие се представници над преку 250 милиони жени, да речеме, колку број Европската Унија по дефолт. Но како и да е, нема да се занимаваме со нас. Но како е, дефинирате се тоа лакрдија што е организирана, апропо е тука веќе влагаме у финале, да збориме дека истиот тој човек инсистира и натаму за уставни промени по секоја цена. Дали така се добива мандат? А ќе ми дозволите, упознаваме сите, Любчо Георгиевски, поранешен премиер на Република Македонија, политичар, за кој велеше дека вториот конгрес ќе го држи во Солун, па слушнавме ред негови други досетки и на крај резултира со една навистина за мене како новинар невпусна изјава апропо изборните измени. Еве, се решив во една емисија на интернет на еден мој колега каква изјава даде господот Любчо Георгиевски, а тоа веќе ќе биде финале да збориме за уставните промени. Одиме. И сега конечно доаѓаме на сега. Значи, сега гледате. Ние имаме релативно проблем кој јас го викам не е ни проблем. Голема работа покрај 6 други делови на народ да ставиме уште 2 народи или 3. Мање целиот историски конфликт со бугарите го седевме на малцински проблем. На малцински проблем. Бугарите како малцинство да се во уставот и македонците како малцинство еден ден да бидат во уставот. Машка да не зборуваме дека ова е дури подел да сакаш еве ти си македонец, или си бугар. Така е, нели? Референдум. Сега се 3000 на наредните избори ќе бидат 30000. Ја загрозува тоа Македонија? Не ја загрозува Македонија. Ова изјавата на господа Любчо Георгиевски, кој вели што ќе се случи ако сега ги ставиме бугарите, сега се 3000, а наредните избори ќе бидат 300000. И зашто да нема уставни измени? Еве, тоа нека биде финалното прашање, пред да заклужиме вечерашната емисија. Со кого да почнем? Со кого ќе кажете вие? Повелете, па вие ќе завршите. Меша Селимович во еден свој роман, односно неговиот главен лик, вели она што не е запишано, исто како и да не било. Се однесува на историјата, на минатото и така натаму. Една друга поговорка вели тој што го контролира минатото, ја контролира и иднината. Значи, тој што ја пишува и обликува историјата, ја обликува заради тоа да го контролира и иднината. И трета поговорка во врска со тоа вели дека историјата ја пишуваат победниците. Како ја пишуваат, така како што на нив им одговара и така натаму. Ако не е толку битно, бидејќи сето ова што се случи со промената на името и со бугарскиот или францускиот, не знам, предлог, договор и така натаму со уставните измени,
всушност е насочено против македонскиот национален идентитет и против државата Македонија како Македонија. Цело време Грција настојуваше да докаже дека Македонија е една и дека е таа Грчка. И тоа го постигна со тоа што сега сме, нели тоа на С, Македонија. Цело време настојуваше да докаже дека македонци не постојат. Па се одрекнавме од својата историја и во античкото време не сме постоеле. За почеток прифативме дека постоиме од пост-античкото време. Со Бугарија се настојува да се докаже дека не постоиме ни тогаш, туку постоиме од 45-та паналамо, што значи потребно е да се одрекнеме и од нашата историја до 45-та или тезите дека Илинденското востание е бугарско и така натаму и така натаму. И на сето тоа ќе слушнеме изјави кои велат дека не е тоа ништо страшно ако ги ставиме бугарите во уставот и така натаму. Да, во тој контекст гледано и јас велам така, не е ништо страшно. Не е ништо страшно и уставот да биде поинаку концепиран во смисол на некој граѓански устав и така натаму, како што има некои предлози, меѓутоа не е тоа во прашање, туку во прашање да се докаже дека македонците се вештачки етникум кој постои од 45-та година наамо и кој вештачки, по вештачки пат го измислил Тито, Коминтерната, комунистите и така натаму. Зошто велат дека тоа не е битно? Што е битно за иднината, дали си македонец или си, не знам, грк и бугарин и така натаму? Сите се согласуваме дека националниот идентитет е вештачка, обштествена конструкција. Човек не се раѓа никако македонец, никако американец. Меѓутоа, ако е толку небитно во ова време, зошто тогаш грците толку силно настојуваат да го заштитат својот идентитет, негирајќи го нашиот? Зошто тогаш бугарите негираат македонски идентитет национален, негираат македонски јазик и така натаму? Зошто тогаш големите сили се многу чувствителни на такви прашања? Зошто величаат патриотизам, својата нација и така натаму? Едноставно, мислам дека ваквите изјави не заслужуваат коментар. Генерале, најкратко ве молам, кој е вашиот коментар визави изјавата господот Лјупчо Гергиевски, што вели сега ги уклучуваме 3000, а за идните избори ќе бидат 300000? За идните избори ќе бидат помалку 3000, тие така наречени 300000 се чисти македонци кои што земале бугарски пасош дел од нив поради екзистенцијални причини. Македонија преживеала и турско, и германско, и многу други неприлики. Повторно ќе обстои Македонија и македонците. Благодарам многу што бевте мој соговорник и вие исто благодарам многу и посакам добро здравје и успех во годната можеште активности. Почитувани, ве дојдовме до финалето на вечерашниот магазин Вечера со Слобан Томич. Темата, како што кажав, инспирирана од Кучата на слободите, Freedom House, кој велим Македонија, држава преплавена и удавена во криминал и корупција и хаос. Ја ве оставам во добро расположение и размислување за вечерашната тема. Ве поканувам во вторник, соговорник ќе биде Маријан Ѓорчев, интересен соговорник во Гласа на народот во 17:15. Инаку можете да не гледате како е репризно издание утре во 22 часот. Бидете ми живи и здрави. Се гледаме во наредната емисија на Гласа на народот. Пријатен вечер.